Денешната прес-конференција ја организираме за да го промовираме проектот кој што Хелсиншкиот комитет го спроведува со финансиска поддршка на Националниот фонд за демократија, а кој што има за цел да ги мапира случаите на говор на омраза на целата територија на Република Македонија, но и при тоа да даде илустрација за тоа како се третира овој феномен од страна на институциите во општеството. Повеќе за тоа како ќе ги собираме овие податоци ќе кажат накратко моите колеги. Станува збор, значи, за интернет платформа за мапирање и следење на говорот на омраза, за која цел ние веќе имаме ангажирано 22 волонтери и еден правно-политички тим. Морам да истакнам дека, бидејќи сме во период на избори, особено ќе биде следен говорот на омраза од страна на претседателските кандидати и од страна на сите и од страна на партиите. Сите сме свесни дека во секој предизборен период говорот на омраза е особено присутен во јавниот простор и медиумите. Маргинализираните групи се секогаш цел на говорот на омраза. И од тие причини Хелсиншкиот комитет ценеше дека ваков проект, и особено во овој период, е особено потребен за да можеме да ги охрабриме граѓаните да ги пријавуваат случаите на говор на омраза, на кој начин на овој феномен и ќе му се спротивстават.